Lili Divo Tomace. Koga majka i na Lilija vikna doma da vide dobro mače i da se izmije, ta vikna: ne, nema da se banjam, ja sam divo mače. Ta istrča na dvor i se istrkala po jedan rico treva. Lili se smeješe cijelo vreme. Koga stigna najdolu na ridot, vide jedna ververička. Ververičkata se kači na jedno drvo. Lili si pomisli: koliko zabavno, i jaz ke se kačam na drvoto. Ta gi pušti noktite i se kači na drvoto, toliko visoko koliko što možeše. Додека се качуваше на дрвото, крзното и се наполни со листови и прачки. Лили се испружи и легна на една гранка. Извади едно гранче од незиното крзно и рече: ова е убаво, ми се допаѓа да бидам дива мачка. Откако се одмори на незината гранка, Лили слушна како и кркори стомакот. Дивите мачки луват храна, јас ке фатам глушец. Та почна да слегува по дрвото, но се сопна и падна на земјата. Оф, оф, леле! Лили беше во ред, но беше само малку изгребана и уште погладна. Лили со лазење дојде до аголот на куќата и внимаваше на гармушката блиску до прозорецот од кујната. Наскоро виде мало глувче, како држи парче сирење. Лили никогаш порано не ловела. И кога се приближи поблиску до глувчето, направи голема врева. За среќа, изгледаше дека глувчето ништо не слушна. Таа го следеше глувчето додека одеше околу куќата, нагоре по скалите до предната врата. Полека и внимателно, таа се приближи толку блиску што можеше да го грабне. Глувчето беше блиску до ивицата на скалата. Лили скукна со голем скок, но глувчето се тргна настрана, па Лили летна преку скалата и падна право во едно вирче со кал. Лили почна да плаче и да вика: јас не сакам да бидам дива мачка веќе. Лили си отиде дома и се избања со убава топла вода и шампон што правеше меурчиња. Кога таа беше чиста, мајка ѝ даде голема чинија со вкусна телешка супа. Край. Мјау.